Во Штип маж се обидел со сабја да ја пресече главата на сопругата, и тоа пред очите на двете малолетни деца. Инцидентот, кој се граничи со бизарност, се случил на Косовска за време на семејна расправија. Работите излегле од контрола кога сопругот Т.Ј., стар 33 години, ја извадил сабјата која ја чувал од прадедо и со неа замавнал по сопругата. Раката не му била прецизна колку намерата, па главата сепак не успеал да ја одсече. Сепак таа поминала со сериозни расекотини во пределот на главата, поради што е итно пренесена на хируршкото одделение во Штип. Заедно со неа таму пристигнале и двете малолетни деца, кои никако не сакале да се одделат од мајката. Повредите на мајката и ги санирале хирурзите, а тимот социолози и педагози ги презеле децата и тие најверојатно ќе бидат згрижени до нејзиното закрепнување. Кавги и насилство не биле реткост меѓу овие двајца сопружници, но овој пат работите излегле од контрола. Сопругот насилник веднаш е изведен пред суд и на него веќе му одредена мерка притвор во траење од 30 дена. Инаку сабји последен пат во Штип играа пред 3 години, и тоа во масовна тепачка на шест лица. Четворица од нив завршија во болница.